Под надзор на надлежните служби, багер утринава ископа длабока јама на патот меѓу селата Соколарци и Жиганци. Во неа беа закопани над 200 овци, откако кај нив беше потврдена овча сипаница. Мерката се спроведува согласно ветеринарно-здравствените протоколи со цел да се спречи ширењето на болеста, но и да се заштитат останатите стада во регионот. Локацијата на која се врши закопувањето на еутанизираните животни ги исполнува сите пропишани услови, објаснува градоначалникот на општината Јорданчо Костадинов. Тој апелира граѓаните да останат смирени и да им дозволат на надлежните институции да си ја спроведат постапката. Да дозволат институциите на системот да си ја работат својата работа. Сите неопходни активности за најбезбедно отстранување на тие животни од трлото кај сопственикот ќе бидат направени во координација со институциите на државата, со Агенцијата за храна и ветеринарство, со Инспекторатот за животна средина. Воведени се засилени заштитни мерки, а ветеринарните служби вршат контрола и епидемиолошки надзор. Дел од сточарите велат дека ветеринари веќе ги посетиле нивните фарми и земале примероци од животните. Па доаѓаат доктори кои? Доаѓаат доктори, јас и без кај крв има. И штом го уништи цело стадо, и други што има испродадат ги, кај нас за тоа и стока нема. Од тие болести. Овчата сипаница е тешко заразно заболување и може да предизвика сериозни последици врз сточниот фонд. Болеста најчесто се пренесува преку директен контакт со заразени животни, но и преку контаминирана опрема и волна. Се апелира до одгледувачите строго да ги почитуваат препораките и да ја пријават секоја сомнителна промена кај добитокот.